Јас возбудена во едни хеланки дојдена таму, сега Емир Кустурица ќе го видам, нели, студентка на трета, четврта година која бев. И заврши претставата, седнавме на маса и некако сето тоа беше не како што јас очекував. Нели, очекував дека некој ќе ми посвети внимание, дека ќе ме прашува, јас сум тука сега тука за да играм некоја улога, појма немаш. И седиме на масата и нарачуваме пиење, пиеме, пиеме, и никој ништо не ме прашува. И ме гледа Емир од таа страна, јас од оваа страна. И почнува да ми прави некои фаци. Ја му ги враќам фаците. После тоа, мислам, најобична, знаеш, почна едно време да ме гледа као женска. Ја му не доаѓа во обзир. И има некоја невербална комуникација, извесен период. Гледај сега, тоа е како да им објасниш ти на другите околу тебе или на некој што не знае, демистифицирање, нели, на тоа, дека тој си бара некој што треба да е со инстинкт и што реагира брзо, го интересира како изгледа сето тоа пред него. Во еден момент, вака ми се мести и ми прави, и јас во тој момент му се исплезив, колку што можам да се сеќам, и станав и си отидов. Толку беше. И после извесно време, тоа беше запознавањето, сега малце беше, и си викам сега дали е на Валентен или дали нешто сака, ама мое, јас како ќе реагирам?